Професор доктор Мемет Озек е меѓу водечките европски детски неврохирурзи на Оделот за педиатриска неврохирургија во болницата Аджи Бадем Алтунизаде во Истанбул, годишно изведува од 600 до 700 операции заедно со неговиот тим, составен од лекари специјалисти во разни области. 50% од пациентите се од странство, меѓу кои има и дечиња од Македонија. Во последните 5 години немало ниту еден смртен случај на овој одел. Клучот за успехот е тимската работа, истакнува професорот. Кај овие пациенти неопходно е да се работи со тим, со екипа во која има ортопед, невролог, неврохирург, доктор за анализа на движења и физиотерапевт. Потребна е мултидисциплинарна екипа. Во овој центар за детска неврохирургија во Истанбул, кој се смета за еден од најразвиените не само во Европа, туку и пошироко, неврохирурзите може да се усовршат во оваа област, но македонските лекари не покажале интерес за тоа. До сега никој од Македонија нема стапено во контакт со мене, ниту на телефон, ниту на имејл, но вратата е отворена за сите. Во оваа болница доаѓаат пациенти со тумори лоцирани длабоко во мозокот, деца со спасититет, церебрална парализа, епилепсија. Покрај класичните операции, тука се изведуваат и ентоскопски оперативни зафати, кои имаат две позитивни страни. Траумата не е толку голема, бидејќи се интервенира на мал дел и престојот во болница е пократок. За успехот на хирургскиот зафат да биде што поголем, операцијата треба да се направи што порано, понекогаш во првите денови по раѓањето на бебето. Гинекологот додека го следи бебето за време на бременоста, кога е во стомакот на мајката, ако забележи дека нешто не е во ред и се посомнева на спина бифида, тогаш мора да стапи во контакт со неврохирургот за да се испланира операцијата веднаш по породувањето, кое треба да се изведе со царски рез. Многу е важна дисциплинираната организација на тимот за проблемот да се реши. Цените на операциите се движат од 5000 до 40000 долари. За интервенција на тумор во мозокот, во зависност од неговата локација, треба да се платат од 25.000 до 40.000 долари. Болницата нема договор со фондот во Турција, но пациентите со државно осигурување во Турција имаат некои привилегии. И во турското јавно здравство е проблематично да се оформи и работи со ваков тим. Во Лондон и Париз функционира ваква екипа од лекари, но во Германија, например, не постојат центри каде се работи на овој начин. Во екипата на професорот, кој беше председател на Унијата на педиатриски неврохирурзи во Европа, работи и еден македонец. Гостиварчанецот, доктор Енис Шабан, е раководител на Центарот за анализа на движење во оваа болница, каде се прави проценка на пациентите кои имаат проблем со движењето со помош на специјална технологија. Тој 13 години е дел од неговиот тим. Ако го гледате професорот како оперира доле во операционната сала и како прегледа пациенти, се ми изгледа многу просто. Човекот работи на место од 1 сантиметар што има пречник, а тука е туморот. И работи без да му се тресат рацете. Кога го наблюдувате неговата работа, све изгледа многу прости. Затоа вие кога се враќате на да вие сите овие едукации ги земате, ама сакате да почнете од она најкомпликовано. Ние сега го избориме. Прво од најпрости клиники. Значи, да се усовршите со тие, добиете искуство, после полека по да се оди по нешто по-компликовано да се работи. За да се диагностицираат и работат овие операции, потребна е најсовремена технологија. Кога болниците немаат обезбедено технологијата, тога се работи на стариот начин, како пред 30-40 години. Медицината брзо се менува заради напредокот на технологијата, така што докторите е необходно да следат што се случува и да учат, а за тоа мора додат во развиените центри во странство. Не може секој да прави операција на срце кај дете, бидејќи е голема разликата меѓу кардиохирург за возрастни и деца. Детската кардиохирургија е многу специфична гранка во медицината, вели професор доктор Тајар Сариоглу од Аджи Бадем Бакиркој во Истанбул, кој се смета за основоположник на детската кардиохирургија во Турција. Во детската кардиохирургија докторот треба да има долгогодишно искуство зад себе и да биде многу добро обучен за операции кај деца. Кардиохирург за возрастни не смее да оперира деца и во Европа и во целиот свет. Детската кардиохирургија пара дополнителна специјализација.
Центарот за детска кардиохирургија во Турција досега има извршено околу 15.000 операции на срце. Само во Истанбул годишно се прават околу 600 зафати, над 95% од нив се успешни. Една третина од пациентите имаат вродени кардиоваскуларни аномалии, за што е потребна операција во првите 3 месеци од животот. Понекогаш се проблематични операциите што треба повторно да се направат. Во некои случаи сме правеле 3, 4 до 5 операции повторно. Не само во Турција, и во околните држави каде што не можат да се изведат вакви реоперации, ги правиме тука. На оделот за детска кардиохирургија во клиничката болница Аджи Вадем Систина во Скопје, под надзор на професор Тајер, успешно беа направени 2 операции на отворено срце кај деца помали од 1 година. Уште 2 беа извршени неделава кај бебе од 2 месеца и дете од година и 8 месеци. Операциите покриени од Државниот фонд за здравствено осигурување ги правеше доктор Владимир Чадиковски и неговата екипа со поддршка на тим од специјалисти со 20 годишно искуство од Аджи Вадем во Истанбул. Сега засега околу 10 стручни лица ќе доаѓаат во Македонија како поддршка, и тоа анестезиолог, хирург, сестра обучена за вакви операции, перфузионист, сестра за интензивна нега. Докторите од Турција се само поддршка на тамошните лекари. Ние само ги надгледуваме операциите. На прашањето дали колегите од Македонија ги исполнуваат нивните критериуми за детска кардиохирургија, професорот вели: ќе создадеме в тим што ќе ги исполнува сите критериуми. За почеток, идните случаи и пациентите кои имаат потреба од многу сложен операција ќе се праќаат во Истанбул, а понатаму сложените операции ќе бидат правени во нашата земја. Во болницата Аджи Баде Маласк има специјален апарат за насочена радиотерапија со магнетна резонанца за уништување на канцерогените клетки во туморите, наречен MRI-Dian Linac. Оваа технологија овозможува симултано снимање и третман со зрачење на канцерогените тумори кои се лоцирани во меките ткива на абдоменот. Системот целосно ги менува можностите во радиолошката онкологија. Има 8 вакви апарати во светот, 3 се во Европа. Еден од нив се наоѓа во нашата болница. Оваа апаратура, која комбинација на зрачење и магнетна резонанца, ни овозможува да направиме снимки пред почетокот на третманот и за време на третманот. Ние го маркираме туморот кај пациентот. Апаратот почнува со таргетирано зрачење кое е насочено точно кон туморот. Лекарот во соседната просторија на компјутер ја следи процедурата за време на третманот. Благодарение на снимањето кое се одвива континуирано додека пациентот лежи, во реално време може да се види каде е туморот, но и да се лоцира нормалното ткиво во неговата околина, што е можеби уште поважно, бидејќи на тој начин се избегнува оштетување на здравото ткиво со зрачењето. Докторот точно знае каде ја испорачува одредената доза зрачење која туморот го намалува за време на третманот. Една интервенција трае од 50 минути до час и половина и чини 8500 евра. Потребни се 3 до 10 третмани. Доколку пациентот има повеќе тумори, тога секој од нив се работи засебно. Дневно на ваков начин може да се третираат 4 до 5 пациенти. Толка е бројот на пациенти што дневно може да се третираат и со технологијата CyberNosh, наменета за третман на тумори во мозокот. CyberNosh-от всушност ни најмалку не наликува на нож. Тоа е роботски радиохирурски систем кој е многу прецизен на милиметарско ниво. Со него се третираат тумори со високи дози на зрачење, а здравото ткиво е заштитено од несаканите ефекти на зрачењето. Бенефитот за пациентот е што кај него не се изведува хирурска интервенција. Со CyberNosh-от туморот ќе биде редуциран со зрачење. Тоа е роботизирана постапка, роботската рака се движи околу пациентот и го насочува зрачењето директно на туморот. Во оваа болница не е роботизирана само опремата за третман на болестите. Роботите роби самостојно доставуваат храна, лекови, валкани чисти постелмини и алишта, материјали за стерилизација по оделите. Посетата на новинарите од Македонија на Истанбул, организирано од Аджи Бадем Систина во Скопје, ја вклучи и обиколката на Универзитетот Аджи Бадем во Истанбул, кој функционира од 2007. Универзитетот располага со неколку одели како медицина, здравствен менеджмент, физиотерапија, нутриционизам, фармација и слично. На медицина може да се запишат само најуспешните студенти во Турција кои постигнале голем успех на приемните тестови, при што добиваат стипендија.
Студентите треба да стекнат практично знаење. За таа цел, универзитетот располага со симулациски центар, кој е меѓу најдобро опремените во светот. Просториите наменети за вежби со симулација на одредени здравствени проблеми се опремени со медицинска опрема каква што се користи во болниците. Пациентите се кукли на кои во зависност од вежбата им се шират или собираат зениците, забрзано или забавено дишат и слично. Работата на студентите се следи преку камери од страна на професорите во соседните простории. На универзитетот има и возило на брза помош со целосна опрема каде студентите може да вежбат за да бидат подготвени на терен. Исто така постои можност за симулации на ситуации со виртуелна реалност. Например, студентот, еден лекар, треба да интервенира при повреда на пациент која се случила на планина, на нерамен и стрмен терен.